Шансите за кривање на бугарската рампа на предстојниот ЕУ самит за едни можност за позитивно изненадување, за други невозможна мисија. Дел од поранешните амбасадори со различна диоптрија гледаат на исходот од состанокот на европските лидери следната недела. Според Георги Филипов и покрај големата неизвестност и политичките турбуленции во Софија, постојат шанси за пресврт во корис на Македонија, особено по засилениот дипломатски ангажман на Шолц и Макрон. Спротивно на ова, Христо Никовски со песимизам гледа на целиот процес, а дипломатскиот притисок од европските лидери врз бугарските политичари според него нема да ја премисли Бугарија да даде зелено светло. Постојат шанси сериозни, мислам досега не постоеле толку сериозни како сега, особено после преспанскиот договор. Очигледно е дека нешто се случило на последните разговори со Олаф Шолц и особено на наводно постои некаков предлог од председателот Макрон. Non-paper, кој што му е испратен на Петков, некој медиум ја објавија, исто, меѓутоа никој не ја знае содржината. Ако некој денеска се уште се надева дека наследниот самит, следната недела на Европскиот Совет, ќе добиеме датум, мислам дека е во најмала рака наивно. Очигледно е дека премиерот Петков се обидува да излезе од ќорсокакот во кој нецивилизацијски се доведе Софија, меѓутоа неговите шанси да такво нешто се случи се исто така никакви. Поранешните амбасадори имаат различни ставови и за прашањето што доколку бугарското вето биде потврдено, додека Филипов смета дека владата треба да го смени пристапот, но не и да ги прекине преговорите со Софија. За Никовски потребно е поништување на договорот за добрососедство со Бугарија. Мора се преземат радикални чекори. Тие радикални чекори значат пред се и прво откажување на договорот за непријателство, недобрососедство и несоработка, бидејќи мора да не биде јасно дека основата на сите тие погрешни бугарски политики и нецивилизацијски во основата, безобразни ако сакате, е тој договор. Јас сметам дека ништо не треба да се прекине, само треба поинаков пристап кон нештото да се направат. Ние ако прекинеме, кажуваме дека сме се и самите несериозни тогаш. Политичарите направија голема грешка дозволувајќи резултатите од работата на историската комисија, која е научна комисија, да се дозволат политичарите да зависат од нивните одлуки. Судбината на пристапниот процес на земјава ќе биде позната веќе следната недела, за кога е закажан самитот ЕУ Западен Балкан.